Само 23% од децата на возраст до 6 години се згрижени во градинка. За бројката да се зголеми, Министерството за труд и социјална политика најави активности за проширување на капацитетите на установите кои овие деца ги згрижуваат. На ниво на држава, во најскоро време ќе се обезбедат нови 7500 места за најмалите. Овој процент ќе го зголемиме со изградба на нови граденки, адаптација на простори кои што ги има општината, кои што ќе ни ги даде на располагање, адаптација на простор во училиштата, во домови за култура, доколку има слободни простори, и секако реновирање на веќе постоечките градинки доколку има потреба. Ова беше најавено на денешниот настан одржан во Штип на тема унапредување на социјалните услуги. Целта на денешниот настан е јавна расправа на и презентација на двата документи кои што ги изработија компаниите кои што ги ангажиравме, Екомозаик и Биос. Тоа се рамка со управување на животна средина. И втората е рамка за политика за раселување. Ги земавме во предвид националното законодавство, што е тоа што треба да подготват тие во однос на животна средина, заштита на животна средина, да речеме, да се подготви елаборат за заштита на животна средина, а во однос на барањата на Светска банка, исто, Светска банка има свои оперативни процедури за заштита на животна средина и социјални аспекти, и тука ние даваме насоки како да го, да ја најдат категоријата на проект, каде спаѓа проектот. Проектот има за цел да го подобри пристапот до услугите за згрижување и воспитание на деца од предучилишна возраст и пристапот до социјални надоместоци и услуги.